Системот на Фондот за здравствено осигурување повторно падна. Пациентите не можат да го променат матичниот лекар, да ги продолжат здравственото осигурување и боледувањето. Ниту пак можат да земат ортопедско помагало. Матичните доктори алармираат дека со нефункционалноста на системот им се кочи целата работа, а пациентите се револтирани што чекаат со денови да завршат работа. Имате луѓе починале, треба да ги одјавите. Ви доаѓа цела фамилија од амбуланта која што се затворила, треба да ги пријавите, боловања, пара, неги. Значи, едноставно, порталот е нешто кое што ни е необходно за работа. И веќе подолго време имавме проблем прво како да влеземе, значи имаше технички проблеми. Побаравме некаво известување, барем да ни се достави, или начин на кој што ние како доктори, бидејќи не сме програмери, како да го надминеме тој софтверски проблем. Не добивме ни такво нешто, а ни беше обеќено. Доктор Лилија Чолакова-Дервишова вели дека најпроблематично во моментов е тоа што пациентите кои останале без матичен доктор, а не можат да се регистрираат, практично не можат ниту да бидат услужени. Ако вие дојдете во моментот да побарате да се префрлите во било која нова амбуланта, нема да може ни еден матичен доктор да ви услужи. Ако не може да ве запише во порталот, нивната амбуланта, во тоа значи дека не може ни да ви услужи ни лекови, ни рецепти, ни боловања, ништо. Ни нега да треба да ви се пише. Од Фондот за здравствено осигурување до сега не добивме одговор. Во што е проблемот со системот и кога ќе се реши? Инаку системот на ФЗОМ пред неколку месеци беше целосно хакиран и не функционираше десетина дена. Со падот на системот цело здравство беше во колапс. Граѓаните не можеа да се регистрираат како нови осигуреници, ниту да изберат матичен лекар. Мајките беа спречени да комплетираат документи за надоместок на породилно. Пациентите ниту можеа пак да подигнат рефундација на лекови кои ги купиле од свој џеп. Она што останува нејасно е дали сегашните проблеми со веб страната на ФЗО ја загрозуваат безбедноста на личните податоци на граѓаните.